до писара регистрација, а популацијето статло аностос и публикара а резултати лордија еста регистрари, то статло аностос ценура мамулти трибиниши адунар, лакари тема ја ра испете дикари нумер лула манис лор комунитет етници јасти ни Ахтари уна адунари организаши агенција ти реализари а андрептор лор а комунитет лор, ту колаборари ку ОПСЕ. Уна ди цали адунар ја организата нинтиш курту киро, кари авдзам ши уна презентари ти миграција а манјислор комунитас. Ла еста донари раду са и спецли ти никурари а а манјислор комунитас кари банја за то статло а а сунту мамулти ша ця скадари а наталитетли, мистикати прекли, миграција ши мулти алти аргументи. Пеја еста тема аза со зборам ку доцент Марија Яковска кари јасти ангажатала институтот и географија и ши ја за цем тоа еста оказија, бунат ги не ми ништо сканте арманеск. Вуна зла. тоа хорхита са дука менти, кати неа еши оригина арманеска, а ја драта уна анализа де дунку ника уна професора дел институт лути географи, ти миграција а мани слор комунитет. Тоа хорхита спонецни цијасти миграција. Ши дикари испети најма мултиор гини пана ди миграција. Јас ве разбрав што прашавте, меѓутоа за жал не знам да го зборувам влашкиот јазик. Миграциите представуваат движење на населението од едно на друго место, А поради различни причини, тие може да бидат внатрешни миграции, се одвиваат во рамките на една држава или пак може да бидат надворешни миграции од една во друга држава. Различно време траат и причините секако се различни. Неодамна се одржа една трибина во Организација на Агенцијата за Остварување на правата на заедниците во сработка со ОПСЕ, на која стана збор и за причините за миграција на бројните етнички заедници. Дали имате направено анализа кои се најчестите причини за миграција на помодобројните етнички заедници со акцент на влашката заедница? А, причините се претпоставувам исти кај сите лица кои што одлучуваат да се иселат потребата за подобри животни услови, економската ситуација немањето на можност за да вработување, посебно според соодветното образование, политичката ситуација во земјата, а на помладите се повеќе и животната средина и условите за живот кои што ги имаме во нашата земја, сите нели во потрага по подобар живот, одлучуваат да се иселат. Што се однесува до иселувањето кај власите, Причините не можеме да ги издвоиме од останатите етнички заедници заради тоа што таква статистика не постои. Меѓутоа до неодамна Заводот за статистика издаваше една публикација за миграција, односно до 2017 година во која што а, беше наведено колку од етничките земјици колку лица од етничките зедници се иселиле. И од 2007 година па се до 2017, за која што ги има податоците во онлайн базата, забележано е едно иселено лице од етничка а, припадност влашка етничка припадност во 2013 година, меѓутоа не се забележани доселени лица, што значи дека ние во тој период имаме негативно миграциско салдо, односно бројот на власи за еден се намалил. Што се однесува па до внатрешните миграции власите се навистина многу подвижни. Тоа можеме да го видиме и од податоците од пописот, бидејќи нели првичните податоци од пописот ние овозможија да видиме каде се разместени власите во Македонија и ако ги споредиме податоците со нив од претходниот попис во 2002, тоа многу јасно се забележува. Значи, прво, власите учествуваат со 0,5% во вкупниот број на лица кои што се вклучени во внатрешни миграции, и ако тој број некаде се движи од помеѓу 9 до 10.000, 0,5% би било околу 500 лица. А, најголем дел се иселуваат од обштините како што се Крушево и Штип, а, бидејќи таму бројките на вистина на власи се намалени, а пак се забележува зголемување во скопските обштини, особено во обштините Центар, Аеродром и Кисела вода. Во Штип, да речеме, во 2002 бројот на влашко население бил над 2000 лица, А во 2021 година пописот покажува дека бројот се намалил за 500, односно нешто над 1500 лица власи имаме во Штип. А во Крушево исто таква состојба некаква слична како во Штип. Од над 1000 лица во Крушево бројот се намалил на помалку од 900. Исто и во Струга имавме приближно 600 жители и власи во 2002, а помалку од 500 се во 2021. И овие ги издвојувам како општини во кои што се забележени најголеми промени. Спомнавте дека, како и останатите помалоброене етнички заедници, така и влашката заедница, има и внатрешно и надворешно раселување. Кога станува збор за надворешното раселување, во кои држави најчесто се раселуваат власите? Дали имате направено таква анализа, дали има статистика за тоа во кои држави најчесто власите заминуваат? Посебно за власите нема, за жал, меѓутоа населението од Македонија се иселува во најголем дел во Германија, Швајцарија, во Австрија, а од тука балканските земји се иселуваат во Словенија, а за власите од кажувањата на, на населението влашко, голем дел се иселуваат и за Италија. Што мислите колку миграцијата придонела да се намали бројот на влашката заедница во нашата земја според резултатите од последниот попис? Не би рекла дека само миграциите се причина за намалувањето, тука е и природниот прираст. А Бидејќи кај влашкото население, повеќе од 10 години наназад се забележува негативен природен прираст, односно бројот на починати власи е поголем од бројот на живородени власи. А, тоа е една од причините. Друга е начинот на кој што се декларираат власите – бидејќи голем дел од луѓето кои што стапуваат во брак, стапуваат во етнички хетерогени бракови, значи власите најчесто стапуваат во брак со македонците, многу е мал процентот на етнички хомогени влашки бракови. И со тоа, најверојатно, начинот на кој што подоцна ќе се изјаснат, се менува. Дори во една студија што ја прочитав неодамна, наведува дека голем дел од жените влајнки, кои што стапуваат во брак со лице кое што не е влав, не се декларираат понатаму како влајнки. Исто, најверојатно, и со нивните деца, нели, во иднина. А, тоа го потврдува и разликата во половата структура кај власите. Например, во 2002 година на преку 53% од вкупното влашко население во земјава било машко. А меѓутоа, најверојатно овие стереотипи полека се напуштаат затоа што оваа разлика значително е намалена во пописот од 2021, односно влашкото население учествува машко со нешто над 51%. Што мислите, што може да се направи на тој план да се намали процесот на миграција, да се зголеми наталитетот, да се зголеми чувството за национална припадност кај помалу бројните етнички заедници, секако со акцент на влашката заедница? Ситуацијата во земјата е вистина алармантна. Ние имаме стапка на фертилитет од под 1, за пет веќе со години на назад. А обично во научната литература кажува дека а, кога ќе падне под стапка од 1,5, 5, тоа значи дека многу малку може а, да се направи за да се подобрат состојбите. Ние имаме 1,3 за три стапка на фертилитет, тоа е број на живородени деца на една жена. А, меѓутоа, она што првично би требало да се направи е а, да се подигне може би свеста на населението а, и за значењето на неговото потекло. А, може би невладени организации со одветни институцији а, треба да работат на тоа а, да ги групираат, да ги приберат, да речам, припадниците на своите етнички заедници. А, што се однесува до, до миграциите, не знам, многу треба да се направи. Институциите треба да превземат мерки и многу повеќе треба да се вложи во демографските истражувања. За жал, интересот за демографија и демографски истражувања кај нас е многу мал. Еве ние на Институтот за географија, смеро демографија го имаме веќе 10 години, интересот е многу мал со години на назад. Не немавме ни попис проведено повеќе од е, скоро 20 години, а, тоа самото по себе значи дека ние имаме многу оскудни податоци кога станува збор за припадниците на помалобројните етнички заедници особено. Меѓутоа, не е во прилог ни тоа што а, овие годишни статистики, како виталната статистика што го покажува бројот на живородени, умрени, исклучени бракови, разбоди, според етничка припадност, веќе не се издаваат, истото и со миграциите, а тие беа извори на податоци кои што нудеа информации за етничката припадност на лицата вклучени во процесот на миграција или пак во природното движење. И сега, ние ако немаме такви податоци, многу е тешко, скоро невозможно да креираме било какви политики, нити пак можеме ние а, да правиме некои анализи или пак да ги следиме со и потребите на помалобројните етнички заедници. Значи, државата мора да превземе мерки а, во најко краток можен рок. Рековте дека ситуацијата во нашата земја е алармантна кога станува збор за процесот на миграција. Јас спомнав на почетокот дека ви имате влашко потекло. Да. За крај, која е вашата порака до нашите гледачи со цел да се зголеми бројот на влашката популација, да имаме, ако не точна и реална бројка, тогаш барем приближно реална бројка за присуството на влашката заедница во Република Северна Македонија? А, јас, да, имам влашко потекло, татко ми е влаф. До сега, да бидам искрена, не многу внимание на тоа, меѓутоа како поминуваат годините, сите си ги бараме корените некако. Па, а, почнав да контактирам со роднини власи, а, ке се обидувам да го научам и влашкиот јазик. И, може би... М Треба на влашката заедница да организира некои курсеви или собери или работилници на кои што ќе бидат поканети припадници помлади особено на влашката етничка заедница. Јас се сеќавам дека пред неколку години имаше влашки курсеви за влашки јазик на кои што се запишав, меѓутоа врските тогаш не ми дозволуваа да можам да го продолжам да го учам влашкиот јазик, меѓутоа ако сега нешто такво постои со задоволство тоа би го правила. А, што би им порачала? Дека сите треба да имаме свест по висока национална, дека треба да си ја сакаме земјата и дека треба да сме горди што сме дел од Македонија, што сме е, дел од влашката етничка заедница, и тоа дека треба да го негуваме и да го надоградуваме и меѓу себе да сме сплотени, да си помагаме и тоа би било тоа. Господја Аляковска, спомнавме дека имате влашко потекло. Вие работите на таа проблематика, на демографската слика во Македонија. Сами во интервјуто спомнавте дека прецизни и конкретни податоци само за влашката популација нема. Во минатото Државниот завод за статистика имале подетални информации околу миграцијата на помалобројните етнички заедници. Јас се надевам дека во иднина вие ќе продолжите многу поинтензивно да истражувате за влашката заедница. Се надевам дека нашата соработка ќе продолжи во иднина. Ви посакам многу успех и благодарам за разговорот. Ви благодарам на вас на поканата, ми беше задоволство.